Попладне во Полошкиот регион се очекува развој на нестабилна облачност кој ќе биде проследена со пороен дожд и грмежи. Во вечерните часови облачноста ќе се намали, така што веќе утре ќе настапи преодно стабилизирање на времето, ќе превладува сончево со умерена облачност, а ќе дува и слаб ветер од западен правец. Утринската температура ќе биде околу 12, а дневната ќе достигне до 29 степени. И во понеделник предпладне времето ќе биде сончево и топло со умерена облачност, а попладне ќе биде нестабилно со локален пороен дожд и грмежи. Утринската температура ќе биде околу 13, а дневната ќе достигне до 30 степени. Во наредните денови, вторник, среда, четврток, ќе се задржи променливо облачно време со почести врнежи од дожд, кои што повремено ќе бидат и пообилни, а ќе има и локална појава на грмежи. Температурите ќе имаат тенденција на благо опаѓање.